Мене ме загрижува што, кога ќе ги видиш одговорите на власта, ти гледаш дека ситуацијата е апсолутно критична. Погледнете низ што поминавме од интервјуто на Александар Николовски до, ако сакате, денешната изјава на Христијан Мицковски. Значи, се работи за таква една огромна турбуленција, кој сите им е јасно дека пари нема. Пази, они излегуваат и на синдикатот му викаат: „Не, не, не, ќе ја дигнеме ние просек 2028.“ Па 2028 Мицковски, он не знае до мај што ќе прави, а не 2028. Добро, Знае, ќе земе уште. Меѓутоа, и кој ќе ги земат парите, бе, Боре, ништо продуктивно не прават. Така што мене повеќе тоа ме плаши. Гледам еден Мицковски кој што без никаква убедливост се обидува добри вести да продава. А се што се случува секој ден е лоша вест. Измислуваат проблем, кој го градат на не, катастрофа е ситуацијата. Николовски вика, луѓето не се свесни каква катастрофа ни следува. Со превезниците и со економијата и со ова ќе пропаднеме, за после три дена да го решат со еден нормален однос, што иначе требало да го направат пред три месеци, пред шест месеци. И затоа Сега кажат, виде ли колку беше катастрофално, ама еве, ние се